Во новата сезона во првата кошаркарска лига на Македонија учество ќе зема 12 екипи како и минатата сезона во иста форма на надпреварување, а во истата нема да има екипи од истокот на државата. Од 12 екипи дури 7 екипи се од Скопје. Една екипа доаѓа од Битола, една од Кавадарци, а по една екипа има од гостивар Гевгелие Куманово. Фактот што дури 7 екипи доаѓаат од Скопје е голема предност за истите од повеќе аспекти, во главно поради финанси и патување. Во новата сезона брадетел на шампионската титула МЗТ Скопје Аеродром, а во новата сезона учество земат и Пелистер, Работнички, ТФТ Скопје, Чаир, Евроникел, Феникс, Гостивар, Кожух, Вардар, како и новите екипи Куманови Шкупи кои доаѓаат од втората лига на местото на ФМП Академија и Охрид кои спаднаа во втората лига. И во новата сезона, како и во минатата, последните две екипи на табелата во плей-аутот директно ќе испаднат и во следната сезона ќе се надпреваруваат во втората кошаркарска лига на Македонија.